Кит Штурам е насловот на првиот настан кој што за денеска е предвиден во рамките на Акто фестивалот, фестивал за современи уметности кој деновиве се одржува во Скопје. Деталите околу ваквиот настан кој треба да започне во секој момент ги слушаме од нашиот разговор во продолжение со Никола Наумовски. Здраво, Никола, ти си представник од невладината организација Плоштад Слобода. Па да поясниме малку повеќе за нашата публика, за каков настан станува збор и што ќе се случува во следните неколку часа? Па, Плоштад Слобода, ако се сеќавате, организацијата која што ги започна протестите против Скопје 2014, наша мисија и наша обсесија е овој проект, не само заради тоа што сме контра проектот, туку затоа што проектот уништува многу од оние прашања кои што ние ги сметаме за многу важни, како што се заедничките простори, заедничките богатства, заедничкото културно наследство и така натаму. А соодветно на тоа ние се бавиме со Скопје 2014 и сметаме дека го познаваме неговиот негативен аспект многу подобро од било кој туристички водич и решивме да направиме антитуристичка тура која што на друг вид на заинтересирани луѓе ќе им ги покаже другите страни на Скопје 2014. Ќе им ги покаже распаднатите фасади, ќе им ги покаже кривите скулптури, ќе им ги покаже прескапите згради и на крај ќе ги потикне да размислуваат дали овој проект е само лошо трошење на пари, како што сите мислат, или е нешто многу повеќе од тоа, едно злосторство против цел град. Јас ти благодарам за одвоеното време. Настанот треба да започне во секој момент, а ние остануваме и понатаму овде за да го следиме овој фестивал, пренесувајќи ви ги сите информации и детали околу истиот, исто како што минатиот месец го следевме фестивалот кој неколку дена се случуваше во Битола.